Екипата на Каменица САС имаше повеќе од тешка сезона во втората лига, но на крајот со среќен крај, откако рударите се изборија за директен обсног во втората македонска фудбалска лига. Во вчерашниот меч од последното 30-то коло во втората лига, САСА со 5-3 славеше над Вардар од Неготино, меч кој можевте да го следите на телевизија Емнет. Фудбалерите на САСА заедно со публиката и верната навивачка група Багери го прослави обстанокот во второлигашкото друштво. Капитенот Дарко Алексов, најдобриот стрелец кај рударите Сашо Дуков, младиот Александар Милков, голманот Иван Николовски и стандардниот одбрбен фудбалер Бурим Алиев пред камерите на телевизија Емнет ја скоментира оваа тешка сезона за нив, зборуваа за атмосферата во субликуваната за падовите и подемите за есенската и пролетната полусезона. Постојна работа во нас овде како и што денеска го донесовме обстанако на клубо, тоа е дека ретко кој превзема ваков ризик како што презедовме ние. Екипата на Каменица имаше 8 бодови на полусезона. Сега има 28 и е сигурен обстанок во втора македонска фудбалска лига, што значи каменичката јавност заслужува да гледа фудбал следната сезона во втора лига и се надеваме за многу подобри резултати на Каменица во летниот дел од следната сезона. Првин кога дојдов имавме многу голем задача, сите играчи кои што дојдовме на полусезона и целата ја остварив обстанок. Среќен со сите играчи за клубот што можевме од доле на ниско ниво да испаднеме со целосен обстанок. Од кога дојдовме знаевме дека ќе биде многу тешко за обстанок, ама се борев. Имавме на почеток бевме сите по скоро 6-7 души нови, додека се склопевме, беше тешко, ама на крај се радуваме. Капитенот Алексо вели дека управата презентирала одличен проект, а целта била да се остане во втората лига. Дуков е најдобар стрелец за САСА со 10 постигнати погодоци. Ние, јас дојде од Неготино. Задоволство ми шо даде гол, али така требаше да биде. Значи, покажаа добар проект управата на Каменица за да ја превеќе превише залагање за да дојдеме да ѝ помогнеме. Има една цел, целта беше да се остане во втората лига. Јас и ние витуваме дека ќе останеме и остварим ја целта. Многу не верува и новинари, и многу малку Македонија кој верува дека САСА може да остане. Пошто имаше 8 бода, так. Беа последно место, али дојдеа доста засилувања и делуваме како една фамилија. Оваа екипа може да котира многу повисоко на табелата. Многу лошо почнавме сезоната со полусезоната со 8 бода, но со неколку нови засилувања, искусни како што е Дарко Лесовски, Пеле, Робен, со поддршка од управата, од стара гарда, Багери и другите сите луѓе што идат на стадионот. Мислам дека успеавме, тоа беше и целта, обстанок, директен, успеавме. САСА и во следната сезона ќе се надпроварува во втората лига, откако сезоната ја заврши на 13-тото место со 29 бодове на своето конто.